Ново опремен сензорен простор доби Дневниот центар за лица со аутизам во Штип, како донација од Фондацијата Доктор Верица Механџиска. Опремата има за цел да го поддржи развојот на децата со аутизам, на нивните корисници, но и да ги зголеми капацитетите на овој центар. Веруваме дека имаат прекрасен кадар и веруваме дека имаат многу повеќе капацитет да овозможат за лицата со аутизам. Општина Штип во секој момент во рамките на своите можности помага во подобрување на квалитетот на работата на овој центар. Заеднички со поддршка на општината, центарот, хуманитарни организации и фондации можеме да постигнеме подобра инклузивна средина за овие деца, така што општината секогаш останува на располагање на дневниот центар, односно на институцијата Центар за социјална работа Штип, за се што им е потребно околу поддршка и подобрување на условите во овие центри. За директорот на Штипскиот центар за социјални работи Наталија Митрева Митев, проблемот од недостиг на потребни стручни кадри е актуелен. Јас можам да кажам искрено и вистински дека можеби не недостасува кадар, сѐ уште и кадарот што го имаме, можеби ни фали дообучување, доекипирање на кадарот, меѓутоа Министерството ни стои на располагање, ќе ни даде поддршка, како што и ветува, како и општината која несебично не поддржува. Пет негуватели работат со 10 штитеници, од кои петмина од нив се со целодневен престој, а останатите доаѓаат на индивидуални третмани.